татко ми страната имав еден братучет, значи на татко ми добива синот, Зора Гушев, кој имаше надимак Тото. Тото некоја далечно 80 некоја, Тото беше така лепотан, холивудски. Згоден човек, убав, висок, строен и многу убав. Ама беше многу палав, бесен. И некаде 80 некоја година го претепа полиција во кафана Починка, кај е таму кај Грчки конзулат беше. И овде каде имаше кафана полиција на вратот. И ја во приземјето, кај шо живеја порано, дедо ми баба ми веќе беа умрени, го најдов на умирање, го однесов горе до неговиот спрат, кај шо живеја со жена и со сина. И таму горе се умре. Меѓутоа е една фигура, онака баш, од времето на скопските улични парабонти и тепачи. Значи тоа што немаше подземлје, немаше криминал, немаше наркотици, немаше... Меѓутоа имаше тепање по улици, имаше тепачи. Например, познати беа Водњанци и познати беа од Гази Баба, тие беа македонци. И да кажеме меѓу другите бе Тото, кој беше... Значи, да се разбереме, Тото не е овој Тото, кебапчелицата, кој не е ни любав маш, ни ништо, а ни таков храбар, па тоа е едно со сега друга фигура, Зора Гушев. Во тоа време, во времето, он е повозен се од мене, и да бе, некако секогаш беше кон мене, некако заштитничка расположен. И во тоа време, главен базен, беше базенот во Сави. Сега е тоа една тажна руина на едно минато и среќно убаво време. Сарај беше и изграден и со соблекувални, и со скокалници, и со голем базен, и со мал базен. И со место за сунчање, и трева за сунчање, треска, тече и така натаму. Сега тоа не постои ништо, мислам, постојам. И таму, Тото, кој беше убав маш, беше така, стварно се којаше такци. Имаше така исто една улична банда, парк, некаде во улицата, сега Боемска улица, што ја нарекуваат. Таму кај тие кафаните, кај Ганза и така натаму. И со нив има, сите има проблем со нив, затоа што кој како оди да игра фудбал на тревите во градски парк, овие ги пречекува по уличките и ги кажа парите, динга стоп, не знам дали знаете што значи динга стоп. Доа еш ти вика динга стоп и ти треба застанеш и треба ти испред да сите джоби и да ти земе све. И кој попрво се решува за динга стоп, ама ако е посилен од тебе, или повеќе, ако се ти рече динга стоп, ти стоиш, ако ти им речеш динга стоп, не така. И меѓу другото не ги взимаа фудбалите топките. И таму еден од главните у тоа беше Мате. И рекоа дека веќе не е жив Мате, што е, беше после газда на локомотива, нешто Трница, Мадица, тој Мате. Значи Мате, стари. Сеја наводно син му го презема, не со тоа во текст. Значи Мате, роден, да кажеме, 54, 5, 6, 7, тој Мате. Што му беше шофер на оној Марковски, Циле Марковски, што Југокопта, фудбалскиот клуб Југокопта, односно Копта од Ѓорче, ја преименувал во Македонија. Е, сега меѓутоа, бидејќи еднаш два пати, па јас се пожелив ке Тото, таму и ми јас проаѓав. Е, сега, зошто? Меѓу другото, затоа што таму имаше еден лик, ден денеска живе, мислам дека уште жив, во уличката, која малата уличка што е лака, под прав агол што удира на Вардар филм,
si dice c'è compir. E compir invece ne dovrebbe avere tutto. Compir invece sve što je sprotivno od toto, znači, ne veše lepotan daleko od toga, ne veše skladen daleko od toga, ne veše uvod daleko od toga, među to veše srce, veše srce, veše hrabar. I točno si odgovara dvajca tako hrabar. I kompir veše kao nešto siva eminencija u toj del, na tija, da kažemo, uličari tija tekoću, od park. I dosta godini ponocna, znači nekada se dune se i pah. Četvrta, peta, poviše pomoku. Varvar treba da igra Vođakovic. Kvalifikacije. E sad neka se mi kaže klubu, da si kaže vlazni ime, da zavidu više pa se kaže. Čakovica. Terror, teren. Luto. I, a toto imaše, tatko mu koče zlatarot, mu kupi 101 i žolt. Poker žolt. I on go praviše nešto custom, i go drugoto menjačot, немаше она црно, него имаше на место менјачот, имаше една мала од нешто од каучук од што мртвачка ловања, да кажем така, па имаше две-три налепници во тоа време и антена што е со федерче, во тоа време тоа е онака баш врв. И ја успух. Не, не ја успух, него на крајот од успух оставаш две лакредни цевки и личи кога да не знаш. И ќе оди, ќе ода да гледа тото и компир у такмица таму, у Джаковица. Че опасно по живо. И ја, не знам се, сабота си веќе не, но не е важно се, и вика, Миле, мене сите близки, а ми вика, Миле. Миле, ќе оди да гледа на да ви помаде. И тука со мене е мојот пријател, се веќе покоен, Љубиша Николич, ние го на Цветко. И викам Цветко, сакаш ти доле сакам, а они фамилиарно, значи мајка му Дивна и татко му се викаше Тошо, се од Урошевац. Таа фамилија од Урошевац, зајано од Скопје. Инаку на Цветко сестра му, синот е Шема, овој срце. Значи, внукот на мојот најдобар пријател е Шема. Сега тоа Шема нити бил планиран, да се шетал на гена. И вика се кајќе, викајќе да. И сега седно е мејца тук позади, а тото вози компер. Ова е со тоа што немаше овој аутопација, како што е. Добре, кај стигнеш у Джаковица, кај. И стигнуваме на стадиона, Варда боли, клуб, боли тим, боли све, ама ова кај нив играш. Како идеме натаму, ми кажу, не заставува полиција, вика кај ќе паркирате колата, ови кај стадион не, вика во полицијска станица, вика таму и на Варда на фудбалскиот клуб, автобусот е у полицијска станица. Значи, на тоа не почнат. И овој не кише таму да паркира, двоја зива таму кај стадион се стави. Излага он вакви имаше златни ланци со крсто Видимо се учители тип. И одиме на стадион, купаме карти, благо на стадион, и тоа е остали една трибина са глави и друго, тоа е тамо за жица за дола, за дола и на тоа трибина има 20 бетонски скали, 25 и тука се сите. Сите они и само ние чете. Ние тоа што не постоја комити моќе ова, не беше тоа ништо формирано. И почеја такмица, такмица ти сечат.
domaćinite startuje do ovde, do Varnar dobro igra. I znaš kolegi Ševašu što poveće se nervira tije što se Ševarice. A toto beše, i toto kao dete igra u Vardar, bio bi takvi centar form, nema kontinuitet, ništa i razmine sve. I je mnogo plitkomateričen. I počeo da navija. I navivanje to odi u, sada to je u slovensko vreme, kažem sredina na 70. U majku, šajku, šiptari, takvi, takvi, to je katastrofa. Cvetko si izvada pamet, ne može da kažem da je jedan ništa mnogo hrabar, deca nije. Ovo je dvajca rika, vika, čuje po sudija, majko, ti se prodade na šiptarima, znači to se sve citira, znači. Katastrofa jedna živa. I ovi je okolo si te. I mi z njih najgrki, rogovic, i mi zle, o, bar će se te bati, ubivati, okolo sve njim. Sita njim se gleda, antropološki možda ih poznati. I dođe polovreme, Esra duva, duva, veše, tako veše, i malo se smiruje, sedi, veže, semke prodava, to je kupuje semke, sokće, ne znam što, sve, malo se splasa. On, 10 minuta, to je polovrena vojna. Otova će se gine tu. I mi vika, to tam vika, mile, zemi ključ od kola, da li ti si u kecu. A ve, što tako je bilo kako će, prvo kako će otim na to. Što, ne, mislim, nema logike. I počeo da se sobirati od dve strane, od tri strane, ovdje da ne tepa. Odnosno, predsednik tepa da ove dvajce koji drobat majke šajke. I nikad dobro, to je što je potrebno se malo na stranu, je kompir dojde. Ajde, neka, ej, grb su grb, pa da ga vidim. I se namestio dvajce. Kompir vamo, toto vamo. Dojde ja to dve, tri strane. Prvi od čemu dojde na toto vrame dole. Golegna. Znači, sve jedan udar, toto golegna. Ne znam kako budu. I zastana se. Sreća se zaigra u takmicama tamo. Golovi jedno, drugo, treto. Varnar mogu podobar. Ovi je među sebe počeo se raspravljati igrači na Đakovica. I od tepačka, što ovde kad realno na stadionu ne dođe policija, da te gleda. To je jedna dva trojica golemi, Albanci. Ajde, sada da gleda, ajde, futbal, šta, ovo, ona, i se smirja se. Toliko prijatelji stana, toto je komplet za tija četiri preduši. Učigledno i tija takve vagabondi, kako je. Da ne mi se veruješ. Svetko mi vika, a ja ovo je vika na kogu da kažem i ja da kažem nikad. Moguće li je, imaš jedno, dve, tri iljede ljudi, pogleda. Vizavi dvajca i nije dvajca, četiri. I su jedan udar gizmiri. Ne mislim neka udara od gizmiri, mislim neka to što pokaže stamenost, hrabrost, neucvikovanje, aj grb su grb, daj da mi vidim, da je jako treba u tepet. Mislim neka to je atmosfera ta. Marna. Če je komitite da znajat kakvi je navivač imalo i pred da bide. Podrežava ta. Se gledamo sredna polina. Prijetno se znači. Thank you.